Општина Аеродром и Бадминтон Федерацијата на Македонија започнуваат заеднички проект „Играме бадминтон“. Како што соопштуваат од општината, овој проект ги вклучува наставниците по физичко образование, како и сите заинтересирани жители на општина Аеродром што имаат завршено или сѐ уште студираат на Факултетот за физичка култура. Обуката, која е бесплатна, ќе се спроведе во период од 22 до 28 август, од 9 до 12 часот, во едно од основните училишта на територија на општината, под водство на тренер, односно инструктор, што ќе го определи Бадминтон Федерацијата на Македонија. По завршување на обуката, сите наставници ќе добијат сертификат за тренер по бадминтон основно ниво, со што ќе бидат оспособени самостојно да работат со ученици од своите училишта. Целта на овој проект, кој вклучува и втор дел, е да се внесе нова спортска содржина за жителите на општина Аеродром од сите возрасти. Со почетокот на новата учебна година се планира веќе обучените наставници да го вклучат бадминтонот во своите програми и да формираат секции или клубови во рамки на училишните спортски клубови, информираат од општина Аеродром.